среќна мама е среќно дете. Да, и да, јас, доколку сум неисполнета, на некој начин, ете, несреќна, немам свое хоби, немам време за себе, тоа, таа вибрација, таа енергија ќе ги чувствуваат и моите деца. Така да јас за себе гледам, се фатив во еден период каде што немав ниту еден час мое време во текот на неделата. И реков дека морам да одвојам време. Значи, имам време за домот, имам време за сопругот, за децата, за работата, а немам еден сат да седнам да прочитам книга или да одам на вежбање. И се доведов до голем бернаут, на вистина, каде што немам веќе желби и енергија за се. Кога се преиспитав, видов дека немам ни еден час за себе си. И тука направив еден пресек, каде што си доделив сама на себе, си дозволив да имам еден час или неколку часа во текот на неделата, кај што ќе правам нешто лично за мене, нешто што јас го сакам. И мислам дека не треба да имаме грижа на совест, зашто тоа не е себично. Едноставно, буквално си ја полниме чашата со вода, за да можеме од таа чаша потоа да црпиме и да им даваме на нашите деца, нели? Доколку мајката е задоволна, тогаш ќе бидат задоволни децата. Доколку мајката е неисполнета, тогаш таа енергија, нели, се пренесува и кај дечињата.